Вчера некоку дена ми ја се снимал, се ние ќе се снимаме како правиме некој работ. Сами и чути ти! На, ти држи го тоа фолат, ќе се снима да видим со што ќе работиме. Тај ми го прсат! Ајде. Ајде, да видим со што ќе прочнеме со прво. Ајде, матке ни има полна работи и играчки, сега ќе правиме видео со него. Ама сами, без никој. Да, мама. Другиот ден правиме со Вујче, заедно сите. И Чути. Да, а денеска сами со Марке, со мене. Ајде, да видиме што има уке сега. Еве, има полно играчки. Гледате? Полно, полно. Много, не пипај. Има полно за играње и денеска. Мораме да правиме. Не пипај. Фарма е, да? Ама голема е, море, че моја матка не прави така. Ама денеска без Вујче ќе правиме. Само не можеме. И после двајцата ќе собереме. Да, никој не ни треба друг. Ние сме више големи, имаме 6 години. И... Ајде да имаме 6 години. Да. Те моја претензи, те моја. Тоа беше много, много. Еве. Маркиан, ќе мојам нема. Е, ова беше. Колку, колку? Мија, ајде се да го подпреме телефонот на нешто. А? Дај ми. Боли. И сега ќе правиме фармата. Чекај да го ставим. Еве, сега. I'm soldering Chinese. Чуди. Ајде се да почнуваме. И еден Спайдермен без глава, ама многу е страшен. Еј, само една минута, ова е зомби Спайдермен. Само една минута со вас. Добар ден! Стари! Добро. А тоа, брат, учитка ми мија, како никога да е мутал. Добар ден, ја добро. Не, викај добар ден! И не ден! Добро, може да се тргнеш малце, да се едно ми ден. Ајде да почнеме да правиме. Што е работа? Што? Видео! Епа, а кој да играете се? Правиме видео! Ајде, сега да почнеме да правиме. Ова е еден батман, но много ми се свиѓа, ама ако со големи нозе, тоа е патики. Мија, работи овде со мене! Добро, сега имаме една полна вакви фарми, ама не има вак. Ахо! Тези имају вакви коцки реди. Има вакви. А јас да почнам со човечињата, ти ја реди фармата, а јас да почнам да правам фитнес. Ова ќе прави брзина. Ќе прави на брзина да видат, нели? Да, ма не знам јас како е тоа за брзина. Ајде, бе, да ти кажам. Извини што ви ќе покажав моите нозе, но нема брзина. Не знам да схамани се ме, нели? Да. Не пипаш ја! Ја ќе нарати телефон до работи, јас ќе имам да какам. И ако си искочи, стисни на црвено. Добро, знам. Сега овде е оно ти да довеце. И сега јас сама ќе прамам, извините што не прнам, јас не. Им видите ми ја мојата убава. Алка? Така да? Видите ли? Ева? Златна много бата. И още телчиња за ова фарма. Дека е много долга, знаете. Има полно работи. Ама има еден петнен човек. Сакате да ви видим ова? Сега не е тук. Сакате? Со мен, бери. Ева го нещо има. Еве го. Од Grocery Game од Кантата. Е. Добро. Сега. Не. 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 Бубан.
dno. Gledam, sega te počnuvam. Otušte, otušte. Sega možemo da se stanemo. Ovo će stane. Sega. Dekao to ovakvamo. Nudo, uskraj mi treba uštedanima. Ono ti da da kaka i sega ne da da kaka. Ma, možemo da krajimo sami. Izvinite što ono tijamo, mislim da kao ništa ne. Ovo je da si dobro, znači. Evo kako je. Ana, te gledaj vidio sad. Dobre. I si ga to napravio ovdje. Uveš? Ne, to ne biš je tako. I ne biš je ta forma da si je zgršila formu. Znaš kada prava se ga zove? Kjel zgazne bravos. Не го сгазам ти рекол добро да форма. Ама добро е. Добро е само и сега немаме што да стрмим од горето. Имаме. И не беше така. Па ајде друго да пробам. А добро не. И тоа белче не е иде на. Иде ше там. И ајде, докај си ти? Докај си? И имаме и едно вакво малечко. Мија доправуваме ги кутјарка там. Леле, па дај. Праја кутјарка да не ме праши мене. Не знам што да правам с ова. Праја кутјарка ти си сгрешила нешто. Не то дојде до себе дамо, добро себе. Абе, почекат на кен. А, сега треба го растушиш. Обичаме ни треба да ви обичиня. И видите вака што направим. Ана види колко бъл маличко. Много е само. Сакате да видите ваквото? Не може това, а той гомце. Гомце? Аз ти го видов. Колко? Сега? Не сега. Не, не, не. Беш бе, той е ме от най-любавите игрочки. Денеска мораме да правиме нешто дека много сагаме вирио. То пат и вака си правиме, ама секогаш само они беа. Ама еднашка, ама сега само ни. Ай ја! Ай, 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 ай! Ајте моли, ајте моли, ајте добро у мови вирио. Идете те мом, да взимаш човече и да почнеш да правиш некој машко човече, устари женско човече там в плавната земја. Кој е ово? Да, што е тоа. Јас овој Бетменов ке биде. Јас ово? Не, тој зомби. Ово е? Тоа ке го тепам зомбито. Ова? Ово? Да, тоа е девојка. Претворена. Спремна девојче да правиме нешто? Да. Хој! Ај! Не се седи бепле. Девојко, взимај работи, не стој таму. Работи! Работи, работи, работи. Взимај коцки, носи коцки. Ой, най-нимбо. Ой, дигни вратата, види ми я.
не стану женскую. Женскую. Кай женскую. Брався мне. Город скоршила. Не его раз. Что? Дай, дай, дай. Мир, не могу зиму. Ну, купси, мне там очень нечего. Ты, как он его скоршил? Я тебе гусь вместе. Добрый, не кинда. И взять, ты сам это прощаешь. Кай, давай, кота. Нет, ты себя сама проешь, как прям сам, добро? Да. Зимой носи куски, я скину зимом крову, так убарим крову. Добро. Я скину сам зимок. Я скажу сильно про мальчик. Окей. Не мы до сих пор не работаем с ним другом, а если с ним какой друг друга. That's not for eating. Get out. Go out, I'm strong, you know how to fight. Get out. Get out, so huh? I would fight either. I don't know how to fight. Fight by yourself, I don't need you anymore. Get out. Horse man. Who is bigger? Horse man, whatever. He needs to just completely storm in at the Batman. He's really exciting and he's really strong like a robot. Whoa. That's awkward. But we have still Spider-Man. No, Spider-Man is his friend. Wait, I have an idea. A tiger will help. What about... Get out, I said. That building. And you wanna be fortunate. Get the lady and out of my room. Out. Sorry, this is my home. If you can't stuck me into jail, but ow! You can't put me into jail. Policeman, can you come please? Sure. Why not? Can you defeat me? The Hulk? Spider-Man fighter. I have an idea. Weezer, what is Melly? Can you just fight Batman? He's like a robot now. Can't stop him because I'm a girl. Just play with her tricks on him. But I can't even do it. But I should go by around by myself. Sorry, you can't go. Okay, thank you. Bye, you're still blue man, but I'm a girl. Okay. I'm going to go, bye. Hey, blue super be my girl. The eyes are tripping. Get out. Ouchies out. Get out. And get out. Good match. Get out. Ouchies out. Get out! I'm a robot. I'm not Batman. Now stop calling me like that. Okay. I'll be your friend if you want. Can you defeat that girl, Blue? I don't even know her at this time. I don't even know her. What about Spider-Man? He's my friend. I know him, but
You're Batman. Okay, I have two Batmans. Can I be your friend? Can I be your friend? No, you're mi estrada. Get out. I'm not a bad boy. I'm a good boy. All right, just go home and I'm gonna call you later. Okay. But little girl, I don't even know you. What's your name? My name is Confetti. What Confetti? Confetti Arisa. I don't even know for who you are. I'm here for Jackie. We're blue Jackies. Spider-Man. Sorry, I'm in superheroes, but I'm so sorry. I need to leave it like that. Hey, man, what you doing? I'm just sitting and Robot Batman invited me, but later they put Spider-Man in jail. Oh, maybe that's okay. Who is that? Who is that? Is that the Robot Batman? Oh, see, he cannot fly. I can fly. Batman не может летать, как Супермен. Oh. You just can't put my foot. Please, I'm a good guy. Please, I'm a good guy, Batman. Come with me. Why? Because you're Batman and I'm Batman too. I have another Batman at home. Okay. What is happening right now? My head is burning! What is happening? I can't believe it! What? What? In the other good Batmans? Really? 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 Really, guys? I'm a Seneca Blitz. Hello, boy. Hello. What is the problem? I see another Spider-Man. They don't put him in jail, but oh, another Spider-Man. Okay. Get out, my girl. Get out. Who, girl? My girl. Get out. Who is the girl? Get out, I said. Who, girl? Get out! Who, girl? Get out. Quasian school. Who? Find a new Batman. Ice. Снимаем и бегать и не суета. Да. Из ласи скучито. А не скучено снимушто. Hey, girl, want to fight? I'm two Batman and I... Hello, I'm your girl. Fighters, Batmans.